Вардарската регата Гемиџии ќе се збратими со регатата Завесло и више во Шабац. По тој повод 30-члена делегација од Велес заминува во Шабац, каде ќе бидат дел од регатата Завесло и више, што се вози по реката Сава. Делегацијата која заминува смета дека пловењето ќе помине без никакви проблеми. Карактерот на регатата е сосема друг, таму е дружењето. Поголем акцент се дава на дружењето. Иначе, нашата екипа ќе учествува со четири чамци. Ќе бидеме гумени, нели, нормално, ќе носиме некој кајк, нормално ќе бидеме застапени со спасители, и со дел од Црвен крст, ќе имаме онака како што одиме на нашите регати, на нашата регата. Иначе во делот на опасноста нема никаков проблем. Од Здружението Вардарска регата велат дека ќе се обидат за време на шабачката регата да остварат што повеќе контакти со учесниците, кои идната година би ја збогатиле Вардарската регата Гемиџии. Пловењето по Сава ќе трае три дена. Регатата ќе заврши со збратимување со Вардарската во сабота. Ќе се изврши чин на збратимување на Вардарската регата Гемиџии со шабачката регата Завеслај више, така ја нарекуваат. Покрај регатниот дел има и останати активности на вода, односно тука има и делови на активности на пливање, веслање за помали категории. Во рамките на програмскиот дел на шабачката регата, делегација на Вардарската регата има прием кај градоначалникот на Шабац. Македонската делегација во следните денови ќе се потруди со промотивен материјал, што подобро да ја презентира Вардарската регата и следната година да го збогати нејзиниот меѓународен карактер.